Почитувани, денеска тема на оваа денешна трибина е мерки и препораки против аерозагадувањето. Можам да истакнам дека го имам задоволството со говорниците на оваа трибина да предискутираме на една исклучително значајна тема, која е значајна за сите граѓани во Република Македонија, особено на граѓаните на главниот град Скопје, поаѓајќи дека секогаш на оваа тема медиумите, па и граѓаните најмногу се навраќаат и станува актуелна во периодот на грејната сезона. Од тие причини, како сериозна партија, одлучивме оваа тема да ја отвориме далеку пред почетокот на грејната сезона, значи во месец септември, за да можеме да кажеме што како влада која што досега работеше и беше критикувана од опозицијата постојано, дека малку прави за решавање на овој проблем, да укажеме што направивме и да ги кажеме одредени состојби, какви беа досега и кои чинители на тоа дава правеа резултати и постигнуваа резултати, а кои воопшто знаја само да критикуваат. Бидејќи повторувањето е мајка на знаењето, јас би сакала да истакнам дека за да носите одредени заклучоци и да барате решенија, треба да имате податоци кои што се засниваат на релевантни показатели, на студии кои што се експертски и научно подкрепени и врз основа на тоа се носат вистинските мерки и вистинските решенија. Сето друго се само паушални критики кои што никогаш на долги временски периоди нема да дадат резултати и никој од тоа нема да види бенефит. За волја на вистината, мерниот систем на станиците, мониторинг системот, е набавен со донации 2005 година. Меѓутоа, почнува да живее 2007 година. Од 2005 година, иако е инсталиран, граѓаните на Република Македонија, не знам од кои причини, дали поради тоа што намерно не сакало да им се укаже какви се состојбите со квалитетот на воздухот или не се знаело да се покаже, меѓутоа нема можности тие податоци да ги видат на веб страната на Министерството обработени и да можат врз основа на тоа да видат какви се состојбите во одредени градови каде што тие мерни станици како такви се поставени. Особено алармантни беа податоците во зимските месеци. Понекогаш станиците поради технички проблеми секогаш и не работеа, така да Министерството за животна средина и просторно планирање од 2006 година, посебно од 2007 година наваму, сериозно се зафати со решавање на тој проблем, односно со тоа да ги постави мерните станици, мерниот систем да функционира на територија на Република Македонија, како што реков, некогаш со одредени технички проблеми, меѓутоа во функција да можат граѓаните тие податоци да ги видат и да можат едноставно да се преземаат одредени мерки. Што направи владата на ВМРО-ДПМНЕ од 2007 година до 1 јули оваа година. Значи, се направи Комитет за здравје и животна средина. Тој Комитет за здравје и животна средина во него членуваа представници од сите институции кои што се бават со оваа проблематика од локалната заедница, меѓутоа членуваа и представници од научната јавност, како домашни, дури понекогаш и меѓународни експерти. Врз основа на нивните знаења, сугестии, се направија неколку документи, студии, кои што се базираа, како што реков, врз база на мерењата, да можат на граѓаните да им предочат што е тоа што е најголем загадувач, кој е тој сегмент што најмногу загадува, во кои месеци, каков е типот на загадувањето, која е концентрацијата на одредени загадувачки компоненти и што понатаму и како да се делува. Се направи стратегија за здрави и животна средина, подпомогната од Светската здравствена организација, во која повторно учествува меѓународни и домашни експерти и представници од сите институции. Таа стратегија се правеше во повеќе области и секако тука беше воздухот, аерозагадувањето и влијанието на здравието на граѓаните. Таа стратегија исто така предочи одредени состојби и предочи мерки како да се решаваат. Од друга страна, исто така се формираше интерресорска група во рамки на Министерството и пошироко,
представници од градот Скопје и други институции, кои што беа во постојано заседание и во услови кога состојбите со аерозагадувањето, односно концентрациите, главно на PM10 и PM2,5 частичките, беа далеку над висок над дозволените концентрации, беа во постојано заседание и донесуваа одредени мерки и препораки кон граѓаните. Дали тоа беше да одредена категорија на граѓани не одат на работа или децата во градинките да не се пуштаат, да седат во затворени простори. Дури правевме анализа, значи, кај одредена бројка на граѓани заедно со градот Скопје, дали е побезбедно да се возите во автобус во зимските месеци, како сте лично изложени на тоа влијание, дали е побезбедно да сте во автомобил, да пешачите или да користите градски превоз. И тоа отворено на граѓаните им беше укажувано. Се направи веб страната на Министерството за животна средина постојано да биде видлива од секој наш граѓанин и точно да знае во кој град, која мерна станица, во која скопска општина, концентрациите на PM частичките, на азотните оксиди, на сулфур диоксидот се наоѓаат над дозволените граници. Десулфуризацијата на горивата, десулфуризацијата што ја натеравме ОКТА да мора да ја постави, да го постави десулфуризаторот, овозможи сулфурот воопшто, сулфур диоксидот воопшто ниту во еден момент да не биде над дозволената граница. Од друга страна, таа студија која што се работеше подолго време, бидејќи мораше да биде опфатен цел еден период од една година во сите временски периоди, не само зимо, туку и лето, и пролет, и есен, за да се види разликата од влијанието на разните чинители, покажа во проценти колку е влијанието на индустријата, колку е влијанието на сообраќајот, колку на грејењето на домовите или пак на онаа прашина што доаѓа од градежните активности и воопшто која што ја има во самата атмосфера. Така да оние протести масовни со гас маски, кои што во Скопје постојано алармираа дека индустријата загадува над 80% и така натаму, студијата покажа дека не е така, меѓутоа ние тука не застанавме како влада. Иако имавме барања од големите индустријски капацитети, посебно металургиските, да се дозволи, ако законски беше тоа дозволиво, до 2018 година пролонгирање на рокот на добивање на интегрирана дозвола, владата обстои до тоа заради грижата на здравјето на граѓаните да тој рок остане до 1. април 2014 година. Пролонгирање беше дозволено од 6 месеци само на Макстил поради оправдани причини во изведба на и донесување на технологијата и Југохром затоа што 2 години повеќе во тој период Југохром не работеше. Иако сега сме сведоци дека Југохром повторно не работи, меѓутоа Тетово и понатаму во услови кога Југохром не работеше, Тетово беше повторно еден од најзагадените градови. Тогаш во првите редови на протестите беше градоначалничката Теута Арифи, а сега се покажа дека проблемите со отпадот и како се најакутни во градот Тетово. Меѓутоа сега гледаме дека решенија нема, иако загадувањето и палењето на депонијата и како влијае и составот на тие материи кои што ги има во тие субстанции се навистина канцерогени и влијаат на негативно на здравјето на граѓаните. Од друга страна, сите капацитети, како што реков, се приспособија кон задобивање на интегрирана дозвола и се покажа и откако индустријата ги вгради филтрите, направи нови технологии, дека во зимските периоди, кога Скопје поради климатските состојби има негативна вертикална инверзија на воздухот, поради типот на грејење, ние се соочуваме со зголемени концентрации на PM честички во воздухот. Меѓутоа, градот Скопје, тука можам да кажам дека е навистина во својата програма еден од градовите кои што животната средина ја стави високо на летвицата, на, како да речам, да не речам и на пиедесталот на своји активности што мора да ги заврши, се со цел да овозможи подобри услови за живот на граѓаните и се направија низа на проекти кои што беа во функција на подобрување на овие состојби. И морам да укажам дека минатата година, и тоа сите, затоа што на интернет сите тоа го гледаат, овие состојби не беа проблематични само во Република Македонија. Софија имаше неколку дена
да не кажам и цел месец, енормни изголемувања на PM частичките во воздухот, посебно во главниот град. Со исти проблем се соочи Атина, а Париз и Лондон беа цело зимо континуирано со зголемени концентрации на PM частички. И, по пример, некои на нивни проекти во соработка со нивните министерства и локални самоуправи и ние како такви преземавме одредени мерки. Да искажам дека и нашиот мониторинг систем веќе втори или трет проект работи со финската хидрометеоролошка агенција за да може да го зајакне капацитетот на знаењето на самите вработени внатре во министерството кои што ќе можат тие моделирани пресметки да ги прават многу поквалитетно и да носат многу поквалитни по важни мерки. Од друга страна, како партија, кога ја правеше својата програма, во овој дел на сегментот на подобрување на состојбите со воздухот, предложивме сет на проекти, меѓу кои беше набавка и субвенционирање во набавка на котли за пелети, бидејќи констатиравме дека користењето на пелети во домовите и субвенционирањето на набавка на самите пелети од повеќе од 30% до 50% ќе го намали степенот на загадување со PM частички, особено во поголемите градови. Јас се надевам дека локалните самоуправи тој проект по пример на градот Скопје ќе го следат и оваа година, како и набавка на електромобили, електромотори, други превенирање во поглед на замена на субституција на горивата на автобусите од бензин, дизел на газ и на струја. И тоа е едно од решенијата кои што ние го гледаме. Оваа година почна и проектот за субвенционирање на ПВЦ столарија, односно на прозорците во домовите, за да може топлината што помалку да излегува надвор и како таква да помалку се троши енергенци во самите домови. Од друга страна, морам на крај да истакнам дека за тоа сме одговорни и сите поединечно, сите ние како граѓани на оваа држава, сите заедницата, меѓутоа и како поединци можеме да донесеме преку својата лична одговорност и да влијаеме на колективната одговорност, локалната самоуправа и како што реков, еве колегата Маријан Додовски може за тоа како советник во градот Скопје многу повеќе да каже, што и заеднички одработивме влада и градот Скопје и што градот Скопје поединечно реализираше како крупни проекти кои што влијаја во намалување на аерозагадување. Јас би сакала да истакнам 1% до 2% секоја година да можеме да го намалиме аерозагадувањето, а ние се трудевме и ќе се трудиме преку локалната самоуправа доколку кандидатите градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ ја добијат поддршката на граѓаните, преку овие мерки што и досега се направине и во иднина ќе се прават, да тие проценти бидат далеку надминати и со тоа да покажеме дека здравието на граѓаните на Република Македонија, на нашата млада популација е пред се и таа е нешто што е во програмата, односно таа е нешто што е што не буди нас да можеме да преземаме мерки и конкретни, и нови, и идни, се со цел да можеме тие состојби да ги подобриме и да ги покоренеме на едно многу повисоко ниво. Маријан. Благодарам, Сања. Значи, Комисијата за животна средина на ВМРО-ДПМНЕ интензивно работи на квалитативно и квантитативно, значи промовирање на она што е сработено, меѓутоа и она што ќе биде предмет на следни активности. Кога говориме во делот за животна средина, тука би издвоил два клучни елемента. Првиот е дека кога се работи за здравјето на луѓето и кога се работи за заштитата на животната средина, не постојат никакви бариери. Значи, кога има загадување, загадувањето подеднакво исто и за жителите на градот Скопје од различна етничка припадност, од различна верска припадност и од различна партиска припадност. Така да, кога има загадување, загадувањето ги офаќа сите граѓани. Не прави разлика дали некој е од ВМРО-ДПМНЕ, некој од СДСМ, некој од ДУ или некој од трета или четврта партија. И затоа тука сакаме да имаме еден цврст, темелен пристап,
кој ќе се однесува на сите граѓани на градот Скопје, меѓутоа и на Република Македонија. И вториот момент е дека тука во областа на животната средина нема импровизација. Секоја импровизација се плаќа премногу скапо. И уште нешто, работиме на екзактни примероци и бројки. Значи, бројките се јасни и кажуваат дали нешто е направено, дали нешто не е направено, каде има пропусти или нема пропусти, или што треба да се направи. И кога сме сега во делот на градот Скопје, како главен, обштествено-политички, административен, социјален, здравствен, културен центар, некако се е сврзано и со функционирањето на градот Скопје, кој слободно можеме да констатираме дека 2017 година Скопје веќе личи на град од типот на поголемите светски метрополи визави тоа што беше пред десетина години. На што се должи сето тоа? Инфраструктурните проекти кои беа превземени во градот Скопје, посебно со доаѓањето на господинот Коци Трајановски како градоначалник на градот Скопје и Советот на градот Скопје, беа наменети во повеќе сегменти, меѓутоа, јас ќе го потенцирам делот што е многу важен во она што се нарекува заштита на животната средина. Значи, Скопјани доволно да се подсетат на 2 до 3 булевари, какви беа пред 8-9 години. Нека се присетат каква беше и Линденска, кога се поминуваше покрај Линденска. Нека се присетат каква беше поранешна Првомајска, какво беше поврзувањето на автокоманда со аеродром и со Кисела вода. И ким биде кристално јасно дека Скопје беше едно премногу тесно грло, каде што се чекаше со долги часови да се помине една раскрсница или втора, за да се стигне од едно до друго место на градот. Значи, фреквенцијата на возилата беше минимална. Со самото инфраструктурно, односно развивање на патната инфраструктура, односно на булеварите на градот Скопје, започнувајќи од Теодосија и Гологано, проширувањето на Илинденска, Трета македонска ударна бригада, и јасно кажуваат дека тие тесни грла беа на некој начин проширени, рачистени, и она негативно влијание што можеше да се очекува од собракеот на одредени микролокации, сето тоа беше сведено на минимум или на некој начин елиминирано. Доволно е само да споменеме дека во изминативе, еве со Сонја разговаравме 7-8 години, ние во Скопје, кога ќе споредиме со пред 10 и 15 години за квалитетот на воздухот, ние веќе кога говориме дали има загадување со сулфур диоксид, дали имаме со јаглероден моноксид или со азотните оксиди, веќе сето тоа е сведено под максимално дозволени концентрации. Предходно сите тоа беше 2 до 3 пати во континуитет и во подолг временски период над максимално дозволените концентрации. И бидејќи сите сакаат да говорат дека собраќајот е еден од клучните фактори кои влијаат на загадувањето, меѓутоа анализите и студиите кои ние ги правевме и во градот Скопје, меѓутоа и владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ кој ги работеше, укажува дека имаме поделено сподност на оние кои вршат поголема емисија на штетни гасови во животната средина на воздухот, дека собраќајот е некаде на трето и на четврто место заедно со индустријата, дека уствари грејењето е на прво место, меѓутоа за тоа малку повеќе ќе зборат и колегите. И во градот Скопје се започна со една стратегија како да се намали аерозагадувањето, најнапред со инфраструктурни проекти, со превземање на конкретни мерки, со оживување на јавните комунални предпријатија. 2009 година, пример комунална хигиена, имаше само едни 5 стари камиони за собирање на смет. Значи, сите што ќе се движа позади камионите може да види што све тече низ нив и како се расфрлаше ѓубрето. Денес комунална хигиена има 100 нови возила. Комплетно се смени возниот парк на јавното собраќајно предпријатие со помош на владата на ВМРО-ДПМНЕ. Скопје обезбеди 300 нови
автобуси. Сите оние стари автобуси беа заменети. Во делот на регулирање на сообраќајот, како дополнителен притисок што би бил нели најразгадувањето, се воведе комплетен нов центар за управување и контрола на сообраќајот. Значи имаме еден интегриран систем. Во овој момент во Скопје од тој центар се контролираат и се координираат 90 раскрсници, а целта е да се стигне до 130 раскрсници. Значи во овој момент каде што ќе се оцени дека во градот Скопје има некое тесно грло, има запушување на сообраќајот, веднаш се интервенира и се ослободува таа раскрсница преку овој систем на управување. Знаете дека Скопје цели кој тоа да има што е можно повеќе велосипедски патеки, каде што ќе може секој граѓанин со велосипед слободно да се движи. Значи, не само да се движи покрај кејот на Вардар, ако сака да дојде од Ново Лисич аеродром, да стигне до Карпош, меѓутоа веќе и покрај главните булевари низ градот Скопје веќе може да забележите дека интензивно се градат овие велосипедски патеки и Скопје на некој начин станува и велоград. Во делот на управувањето со отпадот, освен тоа што се менува контейнерите, освен тоа што беа поделени 16.000 канти во индивидуални кујки, градот Скопје започна и со изградба на подземнени контейнери кои можете да ги приметите веќе не само централното градско подрече, туку се шират и на околните населби, така да влегуваме во еден модерен паркинзи, во еден модерен систем на функционирање на една метропола. Катните гаражи кои беа направени, нови паркинг места, значи се ето тоа може би за некого изгледа неприметно, меѓутоа кога ќе се стави на маси, кога ќе се направи на една анализа, апсолутно кажува дека се направени големи чекори. Парковите, па погледнете ги само булеварите. Нема булевар во Скопје кој левата и десната страна не се буквално парковски поделени. Погледнете го булеварот Македонија покрај Теодоси Гологанов, за кокав парк се работи, за кокава зелена површина. Да не говориме за општина аеродром и да не говориме за други, тоа за другите општини. До пред некое време преку градот Скопје имаше над 200.000 метри квадратни нови зелени површини кои беа уредени во градот Скопје. Така да, сето тоа влијаеше во многу нешто да се намали притисокот врз аерозагадувањето. Кога ќе дојдат есенските и зимските месеци, периодот на грејење, нормално притисокот е многу поголем и од јавноста, и од граѓаните, значи, и затоа тука беше целосна комуникацијата и координацијата и со владата во градење на заедничка стратегија и дефинирање на едни заеднички мерки. Тоа градот Скопје, значи градоначалникот Коце Теряновски, максимално значи беше и координирано и почитувано со сите активности кои беа преземени и убеден сум дека и во наредниот период и после овие локални избори на 15 октомври кои ќе бидат, нашите градоначалници со позасилено темпо значи ќе ги продолжат сите овие активности, а сето тоа како што кажав и на почетокот ќе биде ставено во функција на здравјето на луѓето и заштитата на животната средина. Градот Скопје започне со процеси на гасификација. Средните училишта веќе се гасифицирани, значи, и за краток период, значи, сите средни училишта ќе бидат комплетно гасифицирани. Клиничкиот центар, кој, знаете, беше таргетиран како еден од клучните извори на аерозагадување во делот на подножијето на водно, исто и тој дел е комплетно решен и гасифициран. Така да, сите овие притисоци кои беа во многу нешта инфраструктурно се елиминирани и мораме отворено да кажеме дека се работи за големи пари кои се вложени во овој дел и инфраструктура и во делот на животната средина и кои се видливи значи и за граѓаните на градот Скопје, меѓутоа и за сите оние кои доаѓаат во градот Скопје. И знаете, кога говорите секогаш дали нешто сте направили или нешто не сте направили, секој ќе може да ви упати одредена критика дека говорите за себе дека нешто сте направиле, меѓутоа кога ќе почне да пристигнуваат и одредени признанија и од меѓународни институции и од меѓународни тела, тогаш веќе имате право, нели, честно и со целосна гордост тоа што го кажувате
се погласно да го презентирате и да го промовирате. 2016 година, градот Скопје, заедно со Малме Лисабон, е меѓу трите града во цел свет како град на мобилноста. А инаку 2600 града беа под интензивен мониторинг, кои би можеле да бидат на врвот. Сега, град на мобилност, што би значило, тоа сам, ке напомену неколку параметри кои се взимат, се гледа повеќе параметри, поборот на нови велосипедски патеки, електронски тегетирање, нови паркови, каршерингот. Така да, сето тоа, кој ќе се стави во еден пакет, Скопје, со мерките кои ги има превземено, веќе излезе од она, да не бидам погрош сватен, турска Касаба или како што го паметиме како едно место запустено, ако се сетиме пред 15 години кога ќе сакавме да поминеме низ градскиот плоштад, гледавме што побаргу да го протрчаме, а сега со задоволство доаѓаат и туристи да го посетат Скопје и да уживаат во благодетите и убавините на градот Скопје. Не случајно Скопје дојде на прво место по бројот на туристи повеќе од странство отколку од дома. Уште еден сегмент кој го превземавме во делот на градот Скопје во одредени микро локации, посебно централното градско подречје, кога загадувањето беше енормно присутно на тие микро локации, каде што имаше проветрување или специфичната позиција на градот Скопје, одевме и со прскање или на калциум, магнезиум, ацетатот. Така да, како град Скопје се превзема многу мерки кои во нешто придонесува за да имаме намалување на аерозагадувањето, а оно што го правиме како анализи сега и во наредната година ќе треба да вродат со плод, посебно во оние мерки кои ќе треба да се превземат во делот на балансирањето, на употребата на дрвата, на јагленот како енергенци за затоплување во индивидуалните куќи. Се работи целата документација во градот Скопје. Владата веќе има позиции превземено во минатиот период, така да очекуваме дека градот Скопје повторно ќе биде воден од наш градоначалник и дека ВМРО-ДПМНЕ овие позитивни политики ќе продолжи да ги води и во наредниот период. Има уште многу да се збори за градот Скопје, што е направено, што ќе се направи, меѓутоа, еве, за почеток толку. Како што истакнавме и Маријан и јас, дека гасификацијата во самата стратегија за здравје, живот на средина и во сите студии се покажува како еден од крупните приоритетни проекти кои што ќе влијаат не само во намалување на степенот на загадувањето, туку и во вкупниот индустријски економски развој на државата, меѓутоа и субституцијата на одредени енергенци кои што како такви ги преземавме да ги замениме, некако гледаме дека гасификацијата, Кристијан ќе каже дали процесот се одвива со утврдената динамика или има забавена динамика. И колку што слушам Кристијан, бидејќи ти го водеше тој сектор, тоа што го дававме како мерка на субституција на одредени горива, за кои што е докажано дека произведуваат високи концентрации на пием честички, а преземавме мерки преку покачување на акцизи и така натаму, сега слушам дека повторно треба да се намалат акцизите. А тоа како по тебе ќе влијае врз основа на вашите студии што ги работевте во Министерството за економија, би те молел да објасниш малку со примери искажани и да видиме на што треба тука да ставиме акцент за да такви грешки не ни се повторат и во иднина. Благодарам, Сонја. Во делот на гасификацијата зборувавме малце предходно и гасификацијата е еден од можеби најголемите зафати што минатата влада го направи. Не е многу визибилен бидејќи цела таа инфраструктура е подземја и се инвестираше многу, но еве жал ми е да кажам дека целиот тој процес во моментот е застанат. Малце да се навратам зошто гасификацијата е важна. Сите тие студии што претходно моите соговорници ги спомна, покажа дека број еден загадувач во Скопје и во Македонија се домакинствата. Единствен начин како тој проблем да се реши со домакинствата е комплетна гасификација на
територијата на цела Република Македонија. Бидејќи не само Скопје е загаден град, туку се тоа и сите други градови во Република Македонија. И тие го имаат истиот проблем. Затоа владата пред 5 години направи еден многу храбар потек, направи една национална стратегија и еден проект, значи за целосна гасификација на Република Македонија. Тоа беше скап проект, тоа беше долготраен проект кој што на крајот или пред 3 години ние почнавме и да го имплементираме. И затоа во минатото ги гледавте сите тие наши, да кажеме, успеси кога нели се заврши тој првиот дел од кракот од Миладиновци па се до Штип и понатаму продолжувањето на тој крак до Битола, каде што сега нели пред изборите тој крак стигна скоро до Прилеп и тогаш целиот тој проект застана. Паралелно на тоа владата ги распиша и ја затвори целосно финансиската конструкција за сите други кракови во Република Македонија, односно за еден национален гасоводен систем, односно една примарна мрежа која што ќе дозволи понатаму гасификација на цела територија на Република Македонија. Сакам да напоменам дека претходните сите влади, претходни, предводени од СДС, заради не знам кои причини, заради сигурно да ја удоволат на една компанија која го менаджираше гасот во Македонија, тој систем кој што требаше да се развие пред 20 години остана тотално немрдат. Имаше само еден крак од Бугарија до, значи, бугарската граница до Скопје, кој што, еве, до ден денес е неискористен. Нашата задача, најтешката задача беше да најдеме енергенс, односно да најдеме газ што ќе дојде до Македонија. И тоа беше нашиот најголем предизвик. Тоа и ние го направивме. Ако се сеќавате, минатата година ние подпишавме еден многу стратешки документ со Грција, каде што ни беше дозволено на нивна територија да изградиме систем кој ќе не поврзе со грчкиот меѓународен систем. Тоа на нас фактички ни беше единствениот излез, односно единствениот начин како да дојдеме до ефтин газ кој ќе го може да го донесеме до домовите и да биде тоа исплатливо. Бидејќи и сега ние во моментот имаме газ, но така како што е поставен, ние немаме никаква конкуренција и затоа Македонија до денес го плаќа најскапиот газ во Европа. А тоа што ние го направивме со новиот крак кој треба да оди до Грција, ќе ни овозможи да добиеме газ кој ќе биде многу по-конкурентен и од европскиот. Така да, за сето тоа нас не требаше многу време, многу, да кажеме, позитивна политичка клима со нашиот јужен сосед. Едно, впрочем, една од првите мерки, односно првата мерка од мерките за добрососедство со Република Грција беше изградбата токму на овој крак. Ние тоа и го направивме, подпишавме договор и за волја на вистината Европската Унија ни додели одма и грант за дел, за 30% од тој, за 30% за изградба на тој систем, а дополнително еден кредит кој што ќе биде со многу повелни услови. Сето тоа е супер и ние нели почнавме со проектирање, со сите те работи, за да пред некој ден од Министерство за финансии биде пратен еден допис до Европската Унија, каде што се наведува дека може би треба да видат, односно да ги прекалкулира дали тој крак ќе им биде на нив приоритет или дали воопшто ќе им треба воиднина. Тоа еве сакам и за вас овде присутните и за граѓаните на Република Македонија да им кажам дека е еден ќе биде најлошиот, значи најлошата политичка одлука на СДС ќе биде одлуката ако прекине со изградба на тој крак, бидејќи ако тој крак не се изгради, ние во Република Македонија не можеме да имаме гасификација. Џабе се сите тие досега инвестирани средства и сите нови средства што треба да се инвестираат при изграда на таа примарна мрежа и на секундарна мрежа, ако ние немаме извор, односно немаме енергенс. Така да, еве, од овде би сакал да им порачам, ве молам, прекалкулирајте ги сите тие ваши приоритети што ги имате, но
немојте да го тој проект да го застанете. Еве, впрочем, и пред денес гледам вице-премиерот за економски прашања, кажува дека еве сега он нашол начин како да донесе газ до Велес. Па еве ќе му порачам на вице-премиерот за економски прашања да ги види одлуките на владата пред две години, каде што Велес е ставен меѓу првите градови кои што ќе добие газификација и каде што дел од кредитните средства што беа обезбедени за изградба на тој крак се и средства кои треба да ги поврзат сите градови и сите индустријски зони во Република Македонија кон тој примарен систем. Зошто е тоа важно? Ако ние го немаме примарниот систем во Република Македонија за дистрибуција на газ, ние не можеме да развиваме ни секундарен, ни терцијален. Тоа што они сакаат да го направат во Струмица, оно што го прават во Струмица и кои што сакаат да го пресликат на територија на цела Република Македонија, можеме од сега да ви кажем, ќе биде најнеисплатливиот систем, бидејќи во моментот Струмица плаќа најскап газ во Европа. Значи, нема ниједна држава во Европа која плаќа поскап газ од колку што се плаќа во Струмица. Заради тоа што тој систем наполнење, значи од далечина, па носење со камиони, па тоа, кажи го, пак ставање во систем, тоа има огромни, енормни фискални импликации и го прави проектот сам по себе неисплатив. Затоа и ние почнавме таа генерална стратегија со таа примарна мрежа. Еве, пред трансферот на власта, двата тендери со целосно затворена финансиска конструкција беа завршени и беа пред подпишување на договор за градба. Значи, тоа е кракот до Битола и кракот што требаше да биде Скопје, Тетово, Гостивар. Значи, со комплетно финансиска конструкција, со проекти, со обезбедени средства, тие само требаше да го подпишат договор и да почнат со градба. Тоа не се случи. И остануваше уште еден проект кој требаше следната година да го имплементираме како влада, тоа беше од Битола, Охрид, Кичево и конечно градење на тој еден цел прстен во Република Македонија на таа примарна мрежа. Еве, за жал, тоа не се случи и тоа само по себе кажува дека еве новата влада нема приоритет, односно не е приоритет газификацијата. А тоа само по себе значи дека ние во Република Македонија нема да го намалиме загадувањето, посебно во урбаните средини. Скопје нема да го намали аерозагадувањето, се додека не се направи целосна газификација и каде што фосилните горива, цврстите фосилни горива, ќе се исфрлат. Новата влада прави дури нешто што не враќа десетина години наназад. Пред некој ден беше објавена повторно мерката која што ние пред 5-6 години комплетно ја забранивме, односно ги се качија енормно акцизите, а тоа е акцизата на петрококсот. Само за една споредба да ви кажам дека петрококсот во споредба со мазутот, кој е еден од, да кажеме, најголемите загадувачи, го сметаме за најголемите загадувачи, е за некаде околу 10 до 15 пати поголем загадувач од мазутот. И за волја на вистината, тие тоа токму сака да го направат во двата најзагадени градови во Република Македонија, во Скопје и во Кавадарци. Да им на некој начин да им се додворат на две компании, на Цементара и на Фени. Значи, за две компании во Република Македонија 800 или 900 илјади граѓани на Република Македонија ќе дишат многу позагаден воздух од тоа што го имавме минатата зима. Значи, зборувам за неколку пати. Ние како сериозна политичка партија тоа нема да го дозволиме. Ние како сериозна политичка партија ќе ги искористиме сите демократски инструменти да тоа го спречиме. Па ако треба и да се затворат тие два капацитети. Значи, враќањето на петрококсот ќе значи енормно загадување и на Скопје, и на Кавадарци, и воопшто во Република Македонија.
Петрококсот е енергенс кој што е вон употреба, кој што е отпад од рафинација, и ние тоа сега, во ова време, кога екологијата е, која екологијата станува најприоритетната, најприоритетното нешто за нашите иднина, односно за нашите деца. Ние мораме да имаме почист воздух, ние мораме да имаме почиста вода, ние сега во ова време да го враќаме петрококсот како енергенс е абсурд. Така да, е од овде сакам да им порачам дека ние како партија тоа нема да го дозволиме и ќе ги подсетуваме секогаш дека гасификацијата во Република Македонија е најважна. Тој проект мора да се заврши. Ако не се направи гасификација во Република Македонија, ние нема да имаме почист воздух. Дистрибутивната мрежа. Владата направи сериозни контакти со огромни компании кои беа заинтересирани за дистрибуција, односно за изградба, односно концесионирање на целиот тој процес. Владата, државата не може да биде концесионер и не може да ја гради таа дистрибутивна мрежа. Секаде во светот тоа го прават приватни компании. Ние значително ја подобривме конкурентноста на тој проект и тој проект беше објавен за да пред неколку дена истиот биде прекинат. Јас ја охрабрувам новата влада да не застанува со тој проект, да биде тој проект објавен, бидејќи тендерска документација подигна повеќе од 16 компании и тие исти компании кои се водечки компании сите во своите држави да ги повика на разговори како би добиле во блиска иднина еден дистрибутер кој би можел гасификацијата да ја донесе до сите домови во Република Македонија. Толку од мене, па понатаму ако треба ќе одговорам на прашање. Благодарам. Благодарам, Кристијан. Детално со податоци, така да мислам ни стана јасно какви се моменталните состојби, дека треба да се работи на тоа, не да се прекина, туку да продолжат и уште со позасилено темпо. Бидејќи на почетокот кажавме за мониторинг системот, јас би сакала, Владко, само на кратко, заради присутните овде, па и по широката јавност, значи ние имаме 17 мерни станици во системот, мониторинг системот, кои што онлайн ги даваат податоците и секој може да ги види. Дали сметате со она што месеци ве се случуваше во Тетово, во Струга, па еве и во Куманово податоците што покажуваат цела година зголемени концентрации на станицата која што долги години не беше во функција, пред две години ја ставивме во функција. Дали мислите дека во Струга и во Тетово треба да се постават уште станици како министерство за да можат граѓаните да ги следат состојбите во нивните градови? И од друга страна, докаде е зголемувањето на капацитетот на мониторинг системот во смисол на калибрирање на лабораториите и соработката со научните и образовните институции, затоа што сме сведоци дека оваа влада навистина ако нешто направи, тоа направи многу во набавка на лаборатории и опрема и нивна акредитација. Веќе имаме акредитирани лаборатории во државата кои што во регионот како такви не постојат. Како тука стои министерството и како стои во поглед на меѓународна соработка, каде тие податоци како такви понатаму се дистрибуираат и дали се информираат европските институции, агенции и така натаму и како тука Република Македонија е позиционирана во регионот, тоа што ние го направивме во овие 8-9 години како системот како таков темелно го воведовме да работи. Со сигурност може да кажеме дека доколку сакаме да креираме сет мерки кои што треба да се имплементираат, потребно има база на податоци. Таа база на податоци е воспоставена преку Државниот автоматски мониторинг систем за квалитетот на воздух, кој што навистина може би на почеток почна многу амбициозно со малку станици, но како што видеше времето, во моментов има 17 активни мониторинг станици, кои што 5 се во Скопје, а другите се во другите градови низ Република Македонија и активно секојдневно, секоја минута мерат квалитетот на воздух. Сега дека овие станици може би не се доволни за да видиме точното количество на загадување и треба да се дополни, но она што можам да сигурно да кажам дека овие податоци ги ставивме достапни до јавноста. Значи, секој оној кој што сака да види колку е загадувањето во неговата општина, во неговата животна средина, може онлайн да пристапи и да види како се дневните осцилации на
загадување. Со сигурност можам да кажам дека овие станици континуирано се сервисира, се калибрира и морам да кажам дека се набавија уште две мониторинг станици кои што се инцидентно се користеа каде што доколку имаше потреба некој капацитет кој што навистина загадува, се интервенираше на терен и се забележуваше дали има некое одредено влијание или не. Мора да потенцирам дека намерната и вистинската проценка на влијанието врз животната средина представуваат превентивна мерка за заштита. Токму таа причина се направи голем број на студии заедно со научната јавност, каде што научно се докажа како од каде доаѓа загадувањето. Морам да потенцирам студијата која што беше изработена за Скопскиот планински регион, каде што детално се покажа од каде доаѓа загадувањето од PM10 честичките. Она што беше презентирано во таа студија заедно со научната јавност, се констатираше дека најголемото загадување доаѓа од домаќинствата, значи повеќе од 32%, потоа иде сообраќајот, прашината која што се создадена од градежните активности, подоцна е индустријата со 18%, сулфатните соли и така натаму. Од оваа анализа можеме да констатирам дека мерката каде што сите индустријски капацитети имаат добиена интегрирана дозвола, навистина добра мерка и гледаме дека загадувањето не доаѓа од индустријата, туку доаѓа најмногу од загребање до домакинствата, како што кажаме, и се беа превземени серија мерки кои што навистина тие се иницијални, но навистина не можеме за толку краток временски период да прикажеме големи мерки за намалување гасификацијата, сите ние инфраструктурни проекти кои што градот Скопје ги прави, другите градови навистина придонесува за драстично намалување на загадувањето. Од стратешки план морам да кажам дека како ресторна држава се изработи уште во 2012 година национален план за намалување на, односно заштита на амбиенталниот воздух, каде што се беа наведени серија на мерки во различни области, како што беше набавката на мобилни станици, акредитација на лаборатории, како и јактини капацитети. Серија од овие мерки кои што беа предвидени во 2012, голем дел од нив се исполнија. Во делот на мерките за намалување на енергетиката се изработи национален план за обновлив извор енергија, така да едно можам да кажам голем број на овие активности кои што беа тука посочени беа имплементирани и навистина резултираа со навистина намалување на загадувањето на воздухот. Тука ќе потенцирам и планот за подобрување на квалитетот на воздух за агломерацијата на Скопскиот планински регион, каде што има повеќе од 50 мерки, практични мерки кои што веќе се имплементираат и навистина да даваат резултати доколку се погледна статистиката во годините наназад. Секако дека морам да потенцирам голем прогрес се направи во транспонирањето на законодавството. Секако како земја членка кандидат имаме обврска да го транспонираме и се донесе закон за амбиентален воздух и серија на подзаконски акти, останува уште неколку кои што треба се донесат, но се надевам дека во блиска иднина и тие ќе се донесат, така да делот на законодавството во оваа област ќе биде затворено и ќе резултира со навистина намалено загадување. Морам да потенцирам дека се донеси закон за урбано зеленило кој што навистина дава добри насоки како да се управува со зеленилото во урбаните средини. Овој закон се донесе, но потребна негова имплементација. Можеби општините треба се заложат повеќе, но се надевам дека и тоа ќе добра мерка како да се намали загадувањето преку овој закон. Имаше и серија мали активности како на пример не мали големи активности, но кои што придонесеа кон намалување на загадување на воздухот, тоа се активноста за денот на розите, односно Македонија земја на розите, каде што низ главните сообраќајници се садеа рози кои што научно докажано дека тие асимилираат тешки метали. Се садеа дрва покрај големите сообраќајници, особено Јавар и Јасен, кои што апсорбираат големи тешки метали, односно PM10 честици, една нова активност која што навистина е позната, многу се форсира во западните земји, зелените покриви, каде што еве преку ова урбано архитектонско решение на сите покриви се засадува зелена површина, на тој начин се зголемува и површина, односно зелената површина во градските средини и се намалува загадувањето. Една од основните мерки кои што морам да потенцираме е добрата соработка со институција. Тоа е број 1, доколку сакаме и тоа ние го направивме и покажавме дека навистина може со заедничка соработка со сите институции и хоризонтално и вертикално навистина се направи прогрес при намалување на амбиенталниот воздух, загадувањето на амбиенталниот воздух. Благодарам, Владко. Јас мислам дека навистина оваа тема, времето кое што го одвоивме е кратко,
има многу работи кои што треба да се предискутираат, што се сме направиле и уште колку многу треба да се направи, на вистина треба да се направи. Меѓутоа е важно дека во овој период владата на ВМРО-ДПМН имаше системски приот, стратешки приот, направи една добра подлога, во ја имплементираше модерната превентивна екологија, особено во сегментот на заштита на воздухот, и направи добра основа за секој понатаму, дали е од централна или локална власт, само да ја надградува. Маријан тоа убаво го потенцираше, дека екологијата, заштитата на животната средина, здравието на луѓето треба да биде приоритет на секој поединечно од нас и колективен приоритет, дека тој не познава граници веќе ниту во рамки на една држава, дека загадувањето на воздухот веќе се прават закони и се ратификуваат договори што значат прекугранично загадување, како што има прекугранично загадување на водите. Државите подпишуваат меѓусебни билатерални и мултилатерални договори како во тој правец да соработуваат. Од тие причини здравието на нашите деца, на нашите идни поколенија и на секој поединечно од нас не подразбира ниту верски, ниту политички ограничувања. Тоа значи дека на тоа подрачје треба да работиме сите заедно, дека ова што сме го сработиле до сега може би не е доволно, меѓутоа кажав, е една доволна, позитивна, почетна основа која што треба сите заеднички да надградуваме како на централно, така на локално ниво, така и поединечно секој од нас да влијае. Ако поединечно сите одговорно се однесуваме, верувајте дека процентот на намалување на загадувањето драстично ќе се намали. И тоа е апел до секој наш граѓанин, до секој наш родител, до секој поединец во Република Македонија. Од друга страна, проектите да течат. Ако се финансиски обезбедени средства, да не гледаме дали биле обезбедени од едни поединци или други, туку тие да имаат долгорочност и како такви да се финализираат и завршуваат и да бидат во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Од друга страна, морам да истакнам дека ние овие трибини како комисија за животна средина на ВМРО-ДПМН ги осмислуваме да бидат во функција на граѓаните и затоа имат отворен пристап кон граѓаните. Затоа и беа најавени и очекуваме да пристигнуваат прашања. На кои прашања заеднички тука ќе одговараме, меѓутоа и ќе соработуваме со граѓаните. Имаме едно прашање до сега пристигнато, Маријан, или едно на кое што сметавме дека треба да меѓутоа на останатите прашања ќе одговориме писмено, односно по електронски пат, така да, бидејќи времето ни е ограничено. Еве, јас на Маријан, бидејќи он ја правеше анализата, го задолжив малку повеќе да направи околу влијанието на депониите, посебно во Струга и во Тетово, па јас, Маријан, би ти дала збор. Да, благодарам, Сонја. Значи, имаше многу прашања по електронски пат кои беа стигнати, значи, во различни сегменти, од воздух, од почва, од води, од климатски промени, кај Македонија во светски рамки, значи имаше многу прашања за поплавите, значи имаше многу глобални движења, меѓутоа имаше неколку прашања кои се однесуваа токму на депониите во Струга и во Тетово, односно нивното палење и нивното штетно влијание, бидејќи тоа се проблекува веќе неколку месеци и некако политичка партија интензивно укажувавме на овие проблеми. Нашата претседничка група во Собранието на Република Македонија бараше дури посебна седница и посебна точка да се дискутира за состојбите во Струга. Дававме предлози и зона што се случуваше и во Тетово. Значи, констатацијата е дека не може да се оди со паушални решенија, со инцидентни решенија, ќе направиме една претоварна станица, ајде ќе бараме некое решение каде да го носиме отпадот, за после 3 дена или 5 дена повторно да ни се запали депонијата, да обвинуваме некој друг дека ја запалил депонијата. Значи, предлагаме прецизни, трајни решенија, без никакви импровизации или одложување на проблемот. Доколку менеджерскиот дел во општината не е способен да најде решение, значи, треба да дојде друго раководство во општината, кој ќе знае да изменеджира целата таа состојба, вклучувајќи во Тетово, вклучувајќи и во Струга.
знаете, значи вие тука присутни во најголем дел на трибината сте и добри познавачи на делот на животната средина и знаете дека во светот постојат најразлични форми и модели од решавање на мали до големи депонии на најразлични форми. Ние тоа го имаме разгледување, го имаме изанализирано. Меѓутоа што сакам да потенцирам конкретно за Тетовската депонија и последниот пожар кој беше во Тетовската депонија, визави дискусиите сега што беа кажани во делот на мониторингот. Значи, во Тетово дефинитивно му треба не уште една, уште две до три мониторинг станици. Зошто го говорам ова? Дента, кога гореше депонијата во Тетово, мониторинг станицата која се наоѓа во Тетово, укажуваше на неколку работи, дека Тетово во тој период беше најчистиот град во Република Македонија. Значи, загадувањето на 19.8.2017 во 13 часот, во 17 часот и во 21 часот, значи, еве ги се податоците, значи, валидни од автоматскиот мониторинг на Министерството за животна средина, укажуваат дека во Тетово не постои никакво загадување. А апелите за помош од граѓаните беа буквално на секоја секунда да се затвараат прозори, да не се движат ни зградот, затоа што едноставно не може да се дише. Е сега, прашањето е, кој мерел, како мерел и каде мерел? Значи, ние укажуваме на тоа дека бараме честност, отвореност и јавност на податоците. И во Скопје, кога имаше високи концентрации на аерозагадување, да, констатиравме, да, така е, нема проблем, се соочуваме, подготвени сме да седнеме на маса и да ги решиме проблемите. Така го гледаме решавањето и на Тетовската, и на Струшката депонија, а од прашањата да, кои стига, што ќе правиме со Кумановската депонија и проблемот тамо што го има... Струшката, меѓути за Кумановската беше спомната во и дивите депонији кои беа спомнати, така да ние како комисија, како политичка партија јавно порачуваме на владата на СДС дека не треба да се оди со манипулација или да се оди со шпекулација со податоците, кој што кажахме. Возухот во Тетово го дишат и албанци, и македонци, и турци, и роми. Сите го дишат. Нема потреба да се оди со информација или со податоци дека нема загадување. Ако има загадување, треба да се алармира и да се превенира, да се најде најдоброто решение. А за сите ние останати прашања кои што спомнавме со Сонја, значи во зависност од прашањето ќе на сите заинтересирани ќе им биде одговорено по електронски пат. Благодарам. Благодарам, Маријан. Значи, заклучокот е дека, како што истакнав предходно, да не се повторувам, да продолжат мерките и понатаму кои што се дадени во студиите, во стратегиите, кои што ги почнавме, да не застанат, да се имплементираат, дури и со позасилена динамика, новите градоначалници, екологијата, заштитата на животната средина, да ја стават во своите програми како една од своите приоритети, бидејќи опфаќаат поголемо потреба на граѓаните. Од друга страна, конкретен заклучок, во Тетово има една станица која што е поставена во градот, вистина се чувствува потреба од поставување на една стационарна станица во индустријската зона, затоа што таму видовме дека нема станица во близина на индустријската, односно во самата индустријска зона е трансфер станицата, така да граѓаните да добиваат релевантни податоци. Од друга страна е важно сите прашања што ќе ги добиваме, значи да знаат дека комисијата е отворена за сите граѓани, слободно да ги поставуваат и преку Facebook страната и директно до партијата, до комисијата, и ние врз основа на тие прашања ќе ги градиме идните своји активности и организирање на трибини, панел, дискусии и така натаму, што ќе бидат токму на тие теми кои што се најактуелни и најприоритетни за нашите граѓани. Така да очекувајте, наредната трибина ќе ја држиме заеднички врз основа на добиените прашања кои што се најприоритетни за граѓаните, и понатаму Комисијата за животна средина на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде еден темелен креатор на политиките во заштитата на животна средина, креирајќи ја заедно со сите наши граѓани, како во градот Скопје, така и во останатите градови на Република Македонија. Ве повикуваме уште еднаш сите да ни се придружите за заеднички да направиме се
по-добро во поглед на заштитата на животната средина и таа да ја ставиме како една од приоритетите на сите граѓани, на сите политички партии. Со ова ја завршувам трибината и ви благодарам на сите за присуството и тие што сте денеска овде и тие што не следевте преку електронските медиуми. Благодарим.